Катастрофална е новата демографска слика за Македонија пред пописот во септември. Негативниот раст е зголемен за дури 11 пати, покажува последната анализа на Државниот завод за статистика. Најголем минус од 2000 лица помалку е регистриран во Пелагонискиот регион, додека за 1229 лица е помал Источниот регион. Единствен позитивен тренд од 36 лица е забележан во Скопскиот плански регион. Причини за демографскиот дебакл се лошата економска состојба, бесперспективноста што се нуди кај нас, а пандемската година убеди огромен број на наши млади граѓани сепак да заминат во странство, поради што изостана и природниот прираст. Потенцираат демографите. Сите овие фактори веројатно ќе доведат до крајно разочарувачка бројка од есенскиот попис, зашто се претпоставува дека во нашата држава има едвај 1,6 милиони останати. Показателите кои што ги прибираме со статистички истражувања во однос на раѓањата кажуваат дека се намалува бројот. Континуиран пад на бројот на раѓања, а континуирано зголемување на бројот на раѓања во странство. Значи, сите овие работи укажуваат дека добар дел од нашата популација е иселена од државата, не се наоѓа во државата. Примерно, податок од Германија, од Германскиот статистички завод, дека на крајот на годината, на 2020 година во Германија имаме 128.000 македонски државјани кои што престојуваат таму со одобрение на престој. Има еден податок, не знаеме колку наши државјани отишле таму со бугарски пасош, бидејќи тие ги сметаат како бугарски државјани. А бројката на бугарски државјани во Германија е преку 300.000. Така да, кажам, само овој податок навистина ќе ве замисли.